Арама нема да ги обезбедува болниците, туку поранешни професионални војници кои се уште се во Министерството за одбрана, но без униформа и оружје, посочи денеска министерката за одбрана Радмила Шекеринска-Јанковска. Во изјава за медиумите да објаснува дека согласно наредбата на претседателот на државата, армијата е вклучена како поддршка на цивилните институции во пандемијата и добива различни задачи. Медицинска поддршка со медицински персонал. Армијата има различни задачи. Да обезбедува медицинска поддршка со медицински сили, и тоа го прави во тек на цела криза. Воено-медицинскиот центар отстапува еден дел од својот состав, еден дел од својот персонал за земање брисови, за епидемиолошки анализи. Дополнително поддршка на други институции во делот на транспорт и складирање на медицински материјал, но не и директно обезбедување. И денеска разговаравме дека директното обезбедување со редарска служба најверојатно ќе го организираме со еден дел од поранешните професионални војници кои се уште работат во Министерството за одбрана. Изјавата на министерката за одбрана доаѓа како до објаснување откако шефот на државата Пендаровски потпиша наредба врз основа на законот за одбрана, дел од ресурсите и од средствата на армијата да се ангажираат како невооружени сили на извршување на задачи за поддршка на институциите на државата при справувањето со последиците од пандемијата на COVID-19. Во неодамнешната изјава за медиумите тогаш шефот на државата Пендаровски рече дека не гледа ништо спорно во тоа и во мирно временски услови, арама да се вклучи и да им помага на институциите во борбата против COVID-19.